Брачниот пар Митрови пред 4 месеци од Македонија ја започнаа својата мотоциклистичка мисија наречена „Гушни го светот“. Тие ги прегрнуваат луѓето од сите држави низ кои поминуваат, пренесувајќи ја пораката дека луѓето треба да се сакаат без разлика на нивната боја, раса, национална или верска припадност. Досега со својот мотор поминале низ 12 држави, извозеле повеќе од 25.000 километри. Пресинг ТВ ги лоцираше во Малезија. Првин сакаме да ги поздравиме гледачите на Пресинг ТВ. Откако ги собравме гушките од Македонија, со нашиот мотоцикл тргнавме на пат да го заобиколиме светот. Тоа се случи на 20 јуни оваа година од плоштадот Јадран. Силве, како што за себе ќе рече дека сите ја викаат, за идејата ќе каже дека сакаат да покажат колку нивната мала држава Македонија е земја која има љубов и почитување кон целиот свет. Од досегашното патување издвојува дека иако сите земји, народи и обичаи се различни, луѓето се секаде мирољубиви и добронамерни и со широки раце ја прифаќаат нивната идеја да се гушнат. Доживувањата од досегашните патувања се различни од секоја држава. Впрочем, како што се различни и народите и обичаите во тие држави кои ги поминавме. Но луѓето со кои секојдневно се среќаваме на ова наше патување, сите, без исклучок, барем досега, со широко отворени раце ја прифаќаат идејата да се прегрнеме како споделување на нешто пријателско, добронамерно и мирољубиво. Топло, како нешто човечко кое доаѓа од некоја за многумина непозната земја на Балканот, Македонија. Пред да заминат за Индонезија, сопругот Тони за Пресинг ТВ вели дека за време на нивното патешествие на мотор се соочиле со многу непредвидливи моменти, но тоа, потенцира Тони, го разбираат како дел од нивната космополитска авантура. Очекувавме дека на ова патешествие ќе доживееме безброј пријатни и непријатни случувања. Добри и лоши патишта, добри и лоши временски услови, како и технички проблеми со мотоциклот. Но сето тоа го разбираме како дел од оваа наша космополитска авантура. Нивните искуства од патувањето ги споделуваат преку својот блог и Facebook профил „Гушни го светот“. Во Македонија ќе ги пречекаме наредната година. Според нивниот план, треба да возат уште 10 месеци за да го заобиколат светот. За сите наши гледачи, од гушкачите Силва и Тони од Македонија. Македонио, те сакаме!